Се разбира дека не е потребно да се знае сѐ, но ако веќе се расфрлаат пердуви на мегданот, потребно е да се имаат минимум релевантни информации. Не за друго, туку затоа што политиката е професија од општа пракса, за која не е неважно нивото на интерес за прашања кои директно ги засегаат гласачите. Дали знаеш колку е синдикалната кошничка? Ама која тема ние зборуваме? Кошничка? Синдикалната кошничка е толкава колкав што е. Колку е? Колку е? Колку е? Колку е цена? Колку изнесува во денари? Околу 50.000 денари. 67.000. Некој има проблем со познавањето на домашната, некој со интернационалната ситуација. Па имајќи го предвид ставот на американската администрација, предводена од актуелниот претседател кон оваа организација, можеби е во ред да ѝ се заборава името. Прашај го Житисе НАТО скратеницата што значи, јас сум сигурен дека 90% од политичарите не знаат. North Atlantic, North Atlantic Organization, да, НАТО. Веројатно е најдобро политичарите да си се посветат на самите себе си, се разбира, гледајќи се во огледалото, во кое за среќа нема да видат ништо друго освен сликата на нивниот опонент, кој нормално има забелешка за одразот што го гледа. Значи, ова е ликот за како треба да изгледа правото во Македонија. Сигурно ова не е ликот како треба да изгледа кабинет на премиер во Македонија. Ако нешто не изгледа како што треба, тогаш е неопходна интервенција. Мора да се најде чаре. Ако не било со пластична, тогаш со некоја друга операција. Ете, има и такви што чуле за рецептот. Кога го испивам пензионерското кафе во Кисела Вода, во трите кафиче кај што седиме, сѐ повеќе наслушнувам, ја контактирам со луѓе од СДС, наслушнувам дека се спрема нова политичка партија. Не се знае само кој ќе ја прави, оти постојат различни сценарија за тоа кој сѐ може да биде вклучен како организатор, кој ќе има диригентската палка и ќе биде мецена на тој проект. Искуства за тоа веќе има. Значи, премиерот Мицкоски мене во контраодговор на пратеничко прашање еднаш ми кажа дека сме формирани од Заев, кој што ни дал пари во торби за да ја формираме партијата и да го куткаме Грујо на времето. Сега па овој вицепремиеров обратно, дека не формирал Мијалков за да ја куткаме Шарената и не можат да се договорат. И на крајот, за тоа кој кај нас историски го кажува последниот збор. Добро бе, Милошевиќу, Мики, кажи нешто. Се обидовме, не успеавме, идемо даје нешто. И така продолжуваме понатаму, сѐ додека пак некој одозгора не каже барем